Кога станува збор за медиумите, саморегулацијата е еден од најбезболните начини да се заштити и професијата, и медиумот, а и публиката. Воведувањето на рестриктивни, премногу рестриктивни мерки, ригорозни закони, регулативи, не создаваат корист на долг рок. Може би ќе се создадат во одредена атмосфера, клима, да се дополни законската регулатива и слично. Меѓутоа, што ако таа регулатива биде понатаму злоупотребена за една квалитетна информација да се нарече дека е дезинформација и да се ограничи слободата на изразување? Што ако некому во, да речеме, во власта, во институциите на системот му смета начинот на кој што критички се осврнува еден медиум во однос на одредена тема? Лесно може да ги замолкнат медиумите на тој начин. И од тука во принцип сме за афирмација и подршка на саморегулацијата. Точно е дека постојат медиуми, особено во онлайн сферата, кои што ги злоупотребуваат своите платформи за ширање на дезинформации, говор на омраза, дискриминација по различни основи, да не се зборува за одредени теми, дури проблеми кога одредени теми ги нема во медиумите. И тоа подеднакво е манипулација со јавното мислење. Така што, знаете како, сметаме дека најважно е да сите заеднички да работиме кон тоа да се препознаат кои се тие што работат професионално, а кои се тие кои што ја злоупотребуваат моќта на јавно кажаниот збор за да пласираат невистини. Тоа беше причината и за формирање на регистрот на професионални онлайн медиуми, иницијатива на Советот за етика во медиумите, издруженијето на новинари, поддржано од Стопанската комора. Тоа беше и со една поширока цел, со цел бизнис заедницата да се рекламира во оние кои што се професионални. Меѓутоа, може да има и поширока употреба таквиот регистар. И ние се обидуваме да ја афирмираме и таа идеја и секако очекуваме на среден рок дека навистина ќе има резултати ако сите вистински разберат идејата што стои зад тој процес.